Сообраќајните прекршоци ги прави едно лице, а системот Безбеден град пораката со казна ја испраќа на друго лице. Ова се случува поради неправилности во евиденцијата при регистрацијата на возилата, информираат од Министерството за внатрешни работи. Поради овој проблем, на приземјето во Одделението за граѓански работи во зградата на Македонската радиотелевизија е отворен посебен шалтер за пријавување на вакви случаи. Prej sot në funksion sporteli për Safe City, që do të thotë se nëse keni marrë ndonjë njoftim me të dhëna të pasakta për shkeljet në komunikacion, këtu do të mund të bëni kërkesë për ndryshimin e të dhënave. Од МВР информираат дека истото може да се направи преку станиците за технички преглед на возила на местата каде што е распореден службеник на Министерството за внатрешни работи. На кој граѓаните ќе можат да поднесат барање за промена на контакт податоците кои ги доставиле при регистрација на возилата, доколку има настаната промена или во случај да имаат добиено известување со неточни податоци. Истото ќе може да се изврши низ станиците за технички преглед на возила во државата, каде што е распореден деташиран референт на Министерството за внатрешни работи. Инаку овој шалтер ќе биде отворен секој работен ден од 8 до 17 часот. Исто така граѓаните ќе можат да пријавуваат случаи преку е-пошта на адресата bezbedengrat@moj.gov.mk, доколку имаат нејасноти, прашања или проблеми поврзани со функционирањето и примената на системот Безбеден град.